Заблагодарам на вас, медиумите. Any Father Doreen, ще имате търпение да чекате. Повече от 3 часа вече. И вярвам дека и вие сте били и останувате придонесител на процесите в нашата земја и заеднички имаме одговорност за добрите работи, што треба да ги направиме и одговорно и сме одговорни пред јавноста. Денешната средба беше продолжение на средбите на албанските парламентарни политички партии, при што оценивме добрата работа која што направена се до сега. Направивме еден биланс на сите наши изборни програми на политичките партии, при што констатирахме дека еден дел од тие програмски определби веќе се вклучени во програмата на новата влада на Република Македонија. И останува и во иднина овие средби да продолжа да се одржуваат. Денес, на денешниот состанок, дојде и Демократската партија на Албанците, при што сите политички партии го поздравија нивното присуство и од денес па натаму ова маса ќе биде збогатена и со една опозицијска албанска политичка партија, тоа е ДП, се без разлика што они се опозитарна партија и опозицијата ќе ја предводи со ротација една од овие наши заеднички средби на албанските парламентарни политички партии. Исто така, споделивме една загриженост, заедничка загриженост, што партијата БЕСА не присуствуваше на заедничката средба на албанските парламентарни партии, но имаме јавен апел до нив да номинират председател на постојаната комисија за слободите на човекот во собранието на Република Македонија, тоа да го напасуе можно поскоро, затоа што е многу битно оваа комисија да започне да функционира, поради тоа што имаме многу случаеви кои што треба да излезат на виделина, како што е случајот на Куманово, случајот на Монстром, случајот Бродец, како и другите спорни случаеви кои што се во очекување на обелоденување. И овој процес е блокиран од неименувањето на председател од страна на опозицијата, политичката партија БЕСА, и затоа апелираме до нив да го блокираат, да ја блокираат оваа комисија, да деблокираат оваа комисија и да овозможат вистината да излезе на виделина околу овие прашања. Повеќето од точките се дел од владината програма и мене ми треба со часови да ви објаснувам кои точки се, кои точки не се и како ќе се имплементира. Еве да ви земам практичен пример. Ние побаравме, например, побаравме да се воспостави практика на средби со соседите и резултати веќе има. Имаше средби во Софија, имаше средби да, од страна на премиерот, како и на заменик премиерот. Имаше посета исто така и во Атина. Исто така ние сме дели од средбите и на најавените средби како што таа е на господинот Нимиц, на средбите со господинот Прибе околу реформите во судството. Значи сите овие процеси се заеднички и ние треба храбро да делуваме како политички партии кои што сме превземале одговорност за да ја предводиме државата, но било тоа и да се и опозицијските политички партии кои што треба да го почитуваме.
зачитуваат пржинскиот договор, кој што ја го нарекувам како скопски договор. Зошто не ја прифативте алтернативата на Беца да се сретнете во собранието, ако толку сакавте и тие да бидат дел од, нели, од средбава? И дали денеска беше отворено прашањето за законот за употреба на јазиците, како што, нели, побара Беца на средбата во собранието, кога таа би се одржала? Та джиха марвешиот, сите договори, та джиха чашјет, сите прашања, политике, шиптаре, парламентаре, албанските парламентарни политички партии ги отворија на најтранспарентен начин и имаме договор на писмено, како што е исто така договорен и закон за јазиците. Благодарам.